Тајно моја е насловот на мюзиклот посветен на нашата најголема музичка звезда Тодор Проески. Организиран од Македонската опера и балет во соработка со фондацијата Тоше Проески. Во мюзиклот кој премиерно македонската публика ќе може да го проследи на 10 март на сцената на Македонската опера и балет, учествува целиот ансамбл, оркестрот, хорот и балетот Примоп, детскиот хор Фалесто, а дел од актерската екипа се Игор Джамбазов и Весна Петрушевска. Главните улоги во мюзиклот ќе ги толкуваат Антонија Гиговска и Денис Димовски. Тоше е мотив и инспирација за музиката и главната порака на младите пејачи. Тоа е мотив и искрено моја инспирација за кога станува збор за музиката. Израснав со неговата музика и ми представува огромно задоволство што успев да ја добијам главната улога во овој мюзикл за Тоше. Уметничкиот раководител на операта Сони Петровски, кој имал соработка со Тоше на повеќе проекти, истакна дека за него представува предизвик повторно да се пристапи на неговите музички теми и во една ваква форма тие да се оживеат. Јас имав прилика со Тоше Проески да работам на повеќе проекти од една ваква временска дистанца. Навистина е предизвик повторно да се пристапи на неговите музички теми и во една ваква форма повторно да се оживеат. За почеток македонската публика мюзиклот ќе може да го проследи на сцената на Македонската опера и балет, но не се исклучува можноста овој мюзикл да се представува и во другите градови во државата. Идното лето не е исклучена ниту можноста да се направи регионална турнеја низ државите од поранешна Југославија, појасни директорот на МОП Игор Друловски.